и тоа. Кипи, нос. Кипи, нос. Кипи, нос. Кипи. Е, искипи, разбираш, ај бегај, мани се од тука, јас почнувам прв. Те, бе, никако да го погодам, бе, шо? Ти, море, ти врска немаш од ништо, ќе погодиш, бе. Немаш везе. Јас немам везе. Немаш. Јас. Ајде да видам дали имаш везе, разбираш. Ајде да те видам. Ти знаеш кој е, на пример, Александар Велики? Ај, кажи, разбираш. Знам. Кој е? Александар Велики е аеродром. Море, аеродром е Јане Сандански, бе, селјак. Општа култура немаш, разбираш. Врска немате. Кој е Александар Велики? Е, кој е Александар Велики? Да, Александар Велики ти е македонски војсководец, бе, античка Македонија, море, половин свет го има освоено. До Индија идел, разбираш. Това е историја, бе, тоа е општа култура. Како може да не ги знаеш тие работи, бе? Исто. Ти не беше малку паметена. Од кај ти стиги, не разбираш, од кај? Море, општа култура мора да имаш, разбираш. Јас секоја среда одам од 8 до 10 сатот, на вечерно сум, секоја среда. Вечерно. И таму учиме. Па како мислиш? Е, бе, селако, остани си простак. Утре, ако сакаш директор да станеш, ајде, дај те видам Наполеон, на пример, знаеш ли кој е? Кој? Наполеон, чуел ли си за Наполеон? Чуел сум, појма немам. Е, ти Наполеон, не знам. Море, Наполеон е француски цар, бе, император, море, цела Европа освоил. Само изгубил на крај таа битката кај Ватерло што била. Ти историја, бе, тоа се основни работи, море, Блаже, разбираш. Шо бе, појма нема ти. Ти знаеш ли кој е Васо Караси? Кој е, бе, тај Васо Караси? Е, ја ради Васо Караси да ти кажам, не одам на вечерна школа кај ти. Зашо, бе, разбираш? Кој е тај? Затоа што ти кога одеш на вечерна школа од 8 до 10 секоја среда, он оде кај жена ти дома на гости, да знаеш. Ако сакаш да знаеш.